социална правда. Ами що не е социална? Как по социална правда? Повече ти работа е. В Америка си бил? Не. Е, да видиш каква социална правда има там. Погорно тоа гетото што е за црнци, че видиш каква правда има. Невидена. Значи ја не сум можел тоа да го сватам дека тоа го има там. Овдека можам да кажам дека ние сме за 10 класи подобри од нив. Не можам да видам легнати по пар. А јуница, 4 години идам там. Значи во вратите на сите бутици сегде ќе најдеш легнати спијат. И тоа не сум го видел и у Париз. Тие клошари што ги викаат. Тоа не сум можел да го верувам. Значи, нас не критикуваат за овдека, ама овдека такво не можам да видам уште. А правда никош нема да има. Правда никош нема да има. И за мене државата ова убаво што го гради, затоа што ова ќе остане на народот. Не е нивни. Ако не го гради ова, ќе го гради у джеп. И тоа се огромни пари. Огромни пари се тоа. Значи, предходно се собирале многу повеќе пари. А немало ни едно уличе, ни едно калдарче. Ова е за народ. Само ние да го чуваме. Социјална правда. Социјалната правда се ствара по самите луѓе. А дали е има, треба некој други да оцени. Од надвор, затоа што социјалната правда овдека се е дисквалификована од поединци на власт. Коксиком са, што би рекле французите. И така, и така. Абе, слушай, дечко, тоа е релативна работа. Социјална правда. Социјална правда, сакаме да идеме во Европа. Социјалната помош, колко е во Европа, а колко е кај нас. Често и поштено. Ама добро, се ги платите и стандардност и се. А правда, да ти кажам нешто друго. Овие што се караат политичари, па било кој да се. Зашто малце не мислат на народов? Дали они се македонци, албанци, или власи, турци, или торбеши? Не разбираш? Што бе, гледи, мизерија, бе. Си играат со нас, обичните луѓе. Лично јас мислам дека нема баш правда. А дали мислите дека нашата држава се грижи за граѓаните? Па мислам дека одредени институции не го почитуваат уставот и законите, така да не баш се грижи. Млади сите околу нас се незадоволни. Нема и услови да живее нормален пристоен живот. Социјална правда. Имало некош, сега нема у ниједна држава кој што воведе нов систем капиталистички. Многу е падната социјалната правда. Се надевам со подобрувањето на економијата ќе се подобри и социјалната правда, затоа што и тие што не спаѓаат у таа категорија луѓе, не живеат кој знае колку комотно. Сведоци сме на бројките што ги слушаме на телевизија и у штампа, како живеат другите наши сограѓани од бившите ју простори. А да не збориме за Грција, да не збориме за поразвиените земји што си биле. И си останува поразвиени. Конкретно за Македонија? Конкретно за Македонија. Па јас се надевам ке има подобрување со подобрување на свртување на интересот кон стопанството. Да се градат нови фабрики, не непродуктивни објекти. Нека се градат и патишта, и брани, и мостови. Ама сето тоа да има враќање на капиталот и запослување на луѓето. Сите луѓе што не отидоа надвор, не отидоа од политички причини. Отидоа од чисто економски причини и тоа зборува за социјалната правда у нашата држава на кој ниво е дојдено. 600.000 млади луѓе. 300.000 се носители млади на најтешките и највисоко едуцирани програми у тие држави што отидоа. Ние ги едуциравме и ги пративме да заработуваат лепче на друго место. Се надевам дека еден ден ќе дојде нашата држава да се ги прибере тие луѓе и да ја градат нашата држава, независно од национална припадност. Тоа нема врска више. Они таму не се ни германци, ни швајцарци, ни словенци, ни чеси.
Они се македонци, албанци, бугари, сите заработуваат за левот. И доста го вртеа тркалото на нешто што не постои. Ја, еве, сега Пазарев на Битпазар. Многу луѓе од Битпазар, пазарат у продавниците, у центарот, што е нормално. Ама треба да се има полн новчаник. Треба да се има место кај што ќе се заработи. И да се бавиме со такви работи, да не ни интересира више политика.